Несоодветното однесување на Министерството за образование, наука и култура при барањето диалог за решавање на натрупаните проблеми на кои реагираше СОНК доведе до организирање јавен протест. Регионалниот одбор на Синдикатот за образование, наука и култура од Кочани и Виница на работен состанок ги разгледуваше насоките што ги добиле од централата во Скопје и донесе едногласна одлука да даде поддршка на протестот. Според членовите на одборот, евидентно е дека постои неподнослива политизација во училиштата и на факултетите, но и во научните и културните установи, што во голема мерка влијаело врз негативните состојби. Освен тоа, имало и конкретни проблеми со кои се соочуваат вработените, а решение до сега немало. Во градинките 4 години веќе евидентно е, немаме имплементација на колективни договор во финансовски дел, немаме намалување на децата во групите. Во образованието 4 години веќе немаме некој чување и сме испод просекот на најниската плата во државата. Немаме подпишување на колективниот договор во културата и високото образование. И сега со екстерното оценување во средното и основното образование, каде што македонски модел е 20% од вработените да бидат наградени, а 20% мора да бидат казнети. 60% од просекот на вработените мора да бидат просек. И СОНК веќе еднаш мора да каже не, доста е веќе. Геров упати повик до членството на СОНК, односно до сите вработени во образованието, науката и културата од Кочани и Виница, да дадат поддршка на јавниот протест, што ќе се одржи в петок во Скопје. На 1. август да излезат пред канцеларијата во Кочани, каде е регионалната канцеларија, во 8.30 часот наутро да се собереме и да појдеме до Скопје сите заедно единствено да ги изразиме нашиот незадоволен акт поради овој несоодветен однос на Министерството за образование, наука и култура. За јавниот протест во Скопје е обезбеден бесплатен автобуски превоз, додава Геров. Во регионалниот одбор на СОНК во Кочани членуваат околу 800 вработени во трите сфери што синдикатот ги покрива, а статутарна обврска на сите е да се вклучат во протестот.